Со претставата „Последните Македонци“ на режисерот Сашо Миленковски, синоќа започна театарскиот фестивал „Мостови“, кој во следните три дена ќе се одржува пред Домот на културата во Кратово. Домакинот и организатор на манифестацијата, Здружението „Коринтон“, одлучи да понуди четири различни драмски претстави кои треба да ги задоволат и најпребирливите вкусови на кратовската публика. Театарскиот фестивал „Мостови“ за прв пат се одржува во Кратово и всушност на некој начин претставува продолжение на минатогодишната манифестација „Денови на МНТ во Кратово“, и токму поради големиот успех кој што го постигна таа манифестација, интересот кој што го предизвика кај кратовската публика, беше мотив за нашето здружение, Здружението за афирмација на култура „Коринтон“, да го организира овој театарски фестивал, со кој што се надеваме дека ќе предизвикаме повторно уште поголем интерес кај кратовската публика и пошироко. Вечерва на сцената ќе се појават актерите од Велешкиот театар во претставата „Спанаќ со пржени компири“, а во четврток и петок кратовци ќе уживаат во претставите „Столови“ и „Стюардеси“. Театарскиот фестивал „Мостови“ се одржува под покровителство на Министерството за култура и со поддршка на Општината Кратово.